Вардар за пролетната полусезона се засили со Еди Спахиу, кој доаѓа од редовите на Тиквеш. 23-годишниот напаѓач изминатата полусезона во дресот на Тиквеш постигна вкупно четири голови на 18 натпревари, а минатата сезона Спахиу со Тиквеш го освои Купот на Македонија. Започнаа промените во Согол по оставката на претседателот Перо Ѓоргиевски. За нов претседател назначен Крсте Крстев, а искусниот стратег уште денес започна разговори со соработниците и играчите за поставување на следните чекори кон главната цел, опстанок на Согол во Втората лига. Амбициозниот третолигаш Слога Виница со уште еден голем трансфер. Дарко Стојанов е нов играч во тимот, предводен од штипскиот стратег Емил Грнев. 34-годишниот стратег во Виница доаѓа од радовичкиот второлигаш Детонит Плачковица. Второлигашот Башкими од Куманово го промовираше Филип Алексовски како ново зимско засилување. 24-годишното десно крило во Башкими доаѓа од редовите на прволигашот Беса од Добрдол. Македонскиот репрезентативец Теодор Семик замина од екипата на ТФТ и кариерата ќе ја продолжи во нова средина, а од екипата на Гостивар замина американскиот кошаркар Ксавиер Роудс. Една минута спортски вести на Спортска мрежа.